Од денот на распишувањето на претседателските и парламентарните избори, антикорупцијска оформила вкупно 45 предмети за кои имаат сомневања дека се поврзани со коруптивни дејанија, а од државните институции добиле околу 400 барања за мислење што смеат, а што не смеат да прават за време на кампањата, пошто исто така се изготвени предмети, информираше Димитровска во интервју за Радио Слободна Европа. Најголем дел од нив се однесуваат на постапките поврзани со работни односи, вработување и отпуштања, а има и случаи на злоупотреба на службени автомобили, предвремено започнување на кампањата и изградби. Димитровска вели дека антикорупцијската комисија исто така ќе покрене иницијатива за утврдување на одговорност кај институциите во врска со постапката за прием на нови 130 слушатели во Академијата за судии и јавни обвинители, откако Вишиот управен суд одлучи да ја одбие жалбата на Академијата, со што постапката за полагање на испити и заснување на работен однос беше ставен во мирување се до завршувањето на изборите. ДКСК по сопствена иницијатива во изминатиот период оформи два предмети. Едниот се однесува на набавката на хеликоптери за потребите на Министерството за одбрана, а вториот предмет за набавка на медицинските возила во Министерството за здравство.